Почитувани гледачи на OTV.mk, се наоѓаме во општина Могила. Денес ги прашуваме граѓаните колку се задоволни од општинската власт, од нивната работа и што очекуваат од градоначалникот да направи во следниот период. Ќе ги прашаме и дали ги користат електронските услуги за наплаќање на сметки и колку често ја посетуваат веб страната на општината. Тоа до сега тоа што го обете го направи, друго. Од градоначалникот? Повеќе да се заангажира за младината, да имат работа, да се задржат децата тука, да не бегаат странство, тоа. Наравно дека очекуваме. Така. Подобрување има подработено некои работи, некои проекти тука што беа во планот ги изработија. Што беа планирани, што беа и понатаму ќе се изработат во оваа 2025-та со градоначалникот, со општинската администрација, да речеме. Тоа е. Така, значи. А, па не баш. Добро. Не, на пошта. Океј. Јас комуналното само така, преку, не електронски. Да, да, се користат, не само јас, и други луѓе ги користат тука. Да. Општината. Да. Добро. Не. Добро. Не. Да. Добро, фала ви. Толку. Толку. Фала ви. Општина Могила се соочува со истите проблеми како и секоја друга помала општина во Македонија, а очекувањата на граѓаните се слични. Услови за младите, подобра инфраструктура, повисок стандард. OTV.mk апелира, како и секогаш, за што е можно поголема транспарентност на општините, а граѓаните да се едуцираат за своите права и обврски.